Околу 40 дечиња од шест општини од истокот се дел од овогодинешниот камп на отворено што се организира во пробиштипското село Лесново. Иницијативата за ова дружење потекнува од волонтерите во пробиштипскиот Црвен крст, Советот на млади, а ја поддржа и општината, од каде очекуваат ова дружење да прерасне во традиција. Веќе во Лесново се околу 40 деца од шест различни општини. Ќе спроведуваат, односно се спроведуваат низа на активности од едукативен карактер, планинарења, дружења и така натаму. Се надевам дека ова ќе биде традиција за нашата општина и ќе прерасне во еден регионален настан кој што ќе успееме ние, се надевам, да го продолжиме секоја наредна година. Во рамките на тридневниот камп, младите од општините учесници треба да ги покажат способностите и вештините во делот на лидерството, да совладаат нови знаења и техники, но и да ги разменат искуствата. Лесново овој месец е домаќин на дечиња од Неготино, Велес, Кочани, Пробиштип, Свети Николе, а ќе ги пречека и ликовните уметници кои ќе земат учество на меѓународната ликовна колонија Лесново, што ќе се одржи до крајот на јуни.